5 години групер, 5 златни зделки од кралот на попустите. 5 недели поред, почнувајќи од 17 февруари. Ајде, дечки, вежба. Ајде. 5 златни зделки за 5 години, ваши од групер ке ви остари. Зелката кога ке ја ставиме, со купон врака ке наздравиме, па ке има многу попусти. Луди зелки за ич пари. Следи месец по возбуди. Златни зелки, златни зелки, златни зелки, златни зелки.